Македонците сплотени како никогаш досега продолжуваат мирните протести масовно и денес во 21 македонски град. Од ден на ден се повеќе граѓани кои сакаат Македонија унитарна, заеднички порачуваат дека нема да има втора шанса за оваа битка за заедничка Македонија. Во Кочани, Делчево и Берово во 17 часот, во Штип и Пробиштип во 18 часот започнуваат мирните протести против двојазичноста, поделбата на Македонија и разнебитувањето на државата. Иако деновиве и повеќе отпоставувано е прашањето зошто голем број на уметници, актери, музичари, академски професори, спортисти, се оние кои гласно ги порачуваат за ложбите на македонското заедништво како дел од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, јавно порачуваат дека е време за сплотување на македонскиот народ. Уметниците се неспокојни во моментов, гледаат дека се случува продажба на државните национални интереси, се крена и ги повикаат своите сограѓани да излезат на протест против една ваква политика, истакнува уметникот Ацо Станковски. По улогата на уметниците, како и на сите други луѓе, е спонтано да им објаснат што е можно попластично и поемотивно за што се работи. И тоа е огромната улога на уметниците воопшто и во светот, кога се работи за некои политички дубиози кои треба да се разјаснат. И секако тука ние видовме дека уметниците одамна се залагаа за одредени права, одредени правдени, би рекол, во Македонија, така да ова воопшто не е чудно нешто, затоа што уметниците секогаш се инволвирани во обштествено-политичките текови, затоа што уметниците едноставно ја обсервираат ситуацијата, го обсервираат светот, обсервираат обштеството и они всушност огромен дел од своите инспирации го влечат токму од тоа обштество, токму од околината. Во оваа ситуација уметниците нормално се неспокојни, гледаат дека се случува продажба на македонските национални интереси, тоа не е првпат, и затоа уметниците се кренаа и ги повикаа своите сограѓани, своите пријатели и сограѓаните на своите градови, нали, местата каде што живеат, да изразат протест против една ваква, би рекол, идиотска политика од одредени партии кои сакаат да се дограбат до власта. Бесловесна политика, без било какви ингеренции, без било какви допуштања од народот, на еден обскурен, би рекол, таинствен начин тие едноставно влегуваат во аранжмани кои може да бидат фатални по Република Македонија. Знамења, зурли, тапани, патриотски песни, како и голем број транспаренти за одбрана на унитарноста на Македонија, може да се видат низ градовите во земјава, на кои ниту едно македонско срце не останува рамнодушно. Sam da sebe znaješ.